Сообраќајот на обиколницата се одвива на некој начин нормално, пуштени се во употреба и двете коловозни ленти, со тоа што може да забележите, ќе го замолам колегата убаво да го фати тој кадар на коловозната лента која што се наоѓам јас во моментот, тоа е на патот на кај населеното место Стајковци, се одвива отежнето сообраќајот, при тоа што имаме сѐ уште големи одрони од свлечишта на патот. Од мојата десна страна се очекува механизацијата која што се движи навистина отежнато и во овие услови да дојде и до тука и да проба и да ја санира и оваа штета, за да може да се движи во двете коловозни ленти сообраќајот од оваа страна. А другата страна сообраќајот се одвива сосема нормално, значи тоа е од патниот правец од Стајковци па према центар. Од Газибаба со апел до сите граѓани да се избегнуваат патните правци Ченто Сингелиќ, Стајковци и Ченто Економија, поради тоа што сѐ уште во голем број се пушта механизацијата на терен до оние места каде што е најпотребна и потребно е непречено да може да стигне до местото каде што сѐ уште се расчистува патот. Едно од тие места кое што чека да дојде механизацијата е токму ова свлечиште кое што се наоѓа на обиколницата. И покрај тоа што е пуштена во употреба од вчера, речиси од пред некоја минута пред 18 часот, не можам да кажам дека комплетно нормално се одвива сообраќајот, сепак сѐ уште на некои места отежнато. Патна сигнализација постои од страните на патот, сигнализира на граѓаните дека треба да внимаваат, дека сѐ уште постојат на некои места одрони и свлечишта.